Со почетокот на учебната 2015-2016 година, Општина Кочани со обврска да го реши проблемот со превоз на учениците, кој е бесплатен и го обезбедува општината во соработка со училиштата. За ова градоначалникот Ратко Димитровски со изјава. Општината е должна да го обезбеди превозот на сите оние кои што се подалеку од 3 километри и ние како општина и понатаму ќе продолжиме заедно со раководителите и директорите на основните и на средните училишта да тоа го решаваме. Имаме одредени заостатоци како општина, меѓутоа заеднички, реков, ние, заедно со владата, со Советот на општината ќе настоиме да го решиме. И обезбедувањето на огревно дрво за училиштата е обврска на општината. Според градоначалникот Димитровски, првиот тендер за набавка на огревно дрво поминал, без да се јави ниту еден понудувач. За ова Димитровски истакнува. Во понатамошни консултации со операторите кои што ги имаме, Акционерското друштво Македонски шуми, очекуваме дека тие ќе се пријават и дека ќе имаме, вториот пат ќе биде успешен, во спротивно ќе тражиме поединечно решение за секој од училиштата. Сакам да порачам дека без обзир што и да биде, како и да биде, нашите училници ќе бидат затоплени и учениците ќе ги имаат сите услови кои што им се потребни за нормално одвивање на наставата. Од општината најавуваат дека сите потребни технички и други мерки за нормално одвивање на наставата се превземени, а доколку се појават некои слабости, тие ќе бидат отстранети.